Проектот на Министерството за труд и социјална политика за рекреација и рехабилитација на децата со пречки во менталниот раст и развој успешно функционира веќе неколку години. Во Виница досега се евидентирани околу 37 дечиња носители на овој синдром. Тие 37 и нивните родители или старатели преку овој проект следниот месец ќе имаат можност да се рехабилитираат и рекреираат во некои од македонските одмаралишта. Сѐ што треба да направат е да аплицираат за оваа мерка најдоцна до 20 октомври во Дневниот центар за социјални работи во Виница. Право на аплицирање, право на поднесување на барање имаат, значи, сите оние родители кои имаат деца со ваков тип на заболување. А поднесувањето на барањата ќе се врши единствено во центрите за социјална работа, заклучно до 20 октомври 2014 година. При поднесувањето на барањето, родителите не се должни да достават никаква дополнителна документација, туку едноставно треба да се јават во месно надлежните центри за социјална работа и да пополнат одреден образец за користење на оваа услуга. Услугата се состои од пет полни пансиони, во кои е обезбеден бесплатен превоз, доручек, ручек, вечера и ужина за децата, но важно е да се истакне дека право на користење на услугата имаат и родителите или старателите на децата. Значи, сите оние деца кои ќе ја користат услугата имаат право на придружник, односно возрасен член од нивното семејство. И исто така за него државата, односно Министерството, ги обезбедува сите оние услови кои ќе бидат обезбедени за децата. Како што вели Прокопенко, во мерката за бесплатна рекреација се предвидени пет полни пансиони за лица од 6 до 20.